Ја мислам дека до ден денеска погрешна дебата се води околу промената на името и уставот. Ние сме се запнале за промената на името која што е дефинитивно геноцид. Но на истата величина, исто таков геноцид е промената на преамбулата, бришењето на принципите на АСНОМ, воведувањето на Охридскиот рамковен договор. И сега кога ти доаѓа ДУИ и ти вика, чекај бе, ние сме основачи на државата. Ние основавме државата и ти ми викаш, како тоа? Па прочитај си ја преамбулата. Во преамбулата, како елемент за формирање на Република Северна Македонија, ти стои АСНОМ, сега таксативно, ама и Охридски рамковен договор. Значи, тебе ти е променета пред очи суштината на државата. Затоа викам ја 200 години нема да се исправи ова. Оти не само името, него целата суштина позади е изменета, која што пробаа 2001 и не успеа. Данил Оглигоровски одамна не живеа во Македонија, во контакт сме светски научник. Во Норвешка живеа, предава во Флорида, човекот беше пратеник, беше најмлад доктор на науки, седевме заедно на тој централен комитет и рече, ја ќе станам и ќе кажам дека не гласам и не може никој да ме заустави. И у тој момент Лјупчо почна да плаче. Еве го предизвикувам. Тука, не знам, у друга емисија, ја сум го повикал на дуел, не искача. Треба да знае македонскиот народ што се случувало. Он почнува да плаче, не плаче као мало дете, му течат солзи, го прекинува Централниот комитет и си искача. И тука доста ја презима улогата. Еве сведоците, еве воја за жал е починат, имаше ред други пратеници. И доста вика, како не ви е срам, лидерот вака, мора да се прифатат овие промени. И тука ги легна дел од луѓето. Меѓутоа, ја не прифатив и понатака за најголем дел од амандманите и не гласав по цена на политичка кариера. Може би ќе имам друга политичка кариера, но не ми требаше тоа. Мене ми требаше патот да го запазам. Може би за тоа не сум добар политичар.